Почитувана јавност, почитувани новинари, добар ден. СДСМ осудува провокации од било каков вид. Оваа земја почива на херојството на нашите предци и делата на македонската антифашистичка борба. За нас, значењето на антифашистичката борба е исклучителна, државничка и безвременска. Затоа, наша обврска е институционално да најдеме решение да ги затвориме овие прашања, кои свесни сме дека иритираат, но уверени сме дека се спорадични и предизвикани од нечиј трет интерес. Бидејќи постојат поединци и партии кои сакаат нашите две држави да останат во вечен конфликт, кој нема да донесет ништо добро. Факт е дека нашите закони во овој дел имаат одредени недоречености, за што се потребни законски промени. Веќе Министерството за правда работи на нов закон, за кој повикуваме преку широка јавна дебата да се разгледа и во еден инклузивен процес да се дојде до најдоброто решение. Секако, треба да биде усогласен со регулативата на Европската Унија. СДСМ секогаш била на вистинската страна на историјата, за разлика од ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ е партија која во својот статут има континуитет со Ванчо Михајлов, сојузникот и извршителот на Третиот рајх. Го велича неговиот лик и дело. Оттука, ВМРО-ДПМНЕ прво треба да си го промени својот партиски статут, да си расчисти во самата партија за се, па потоа да поднесува закони. Граѓаните знаат дека фигура на Ванчо Михајлов беше поставена во музејот во Ново Село, во Штип, и во музејот во Скопје, како дел од криминалниот проект Скопје 2014. Лицемерно, безобразно и дрско е ВМРО-ДПМНЕ, партијата која што е идеолошки поклоник на луѓето кои што биле извршители на Третиот рајх, да обвинува СДСМ, партија која што е единствен наследник и поддржувач на вредностите на народно-ослободителната борба во државата. СДСМ останува на тој курс, а дневната злоупотреба на ВМРО-ДПМНЕ нема да им донесе ништо. Вистинската заштита и одбрана на македонскиот идентитет, јазик и посебност СДСМ ја покажува секој ден во Брисел, Вашингтон, во целиот свет. И тоа е единствениот вистински пат, европскиот. Нашата порака е дека треба сите да се стремат, а од тука мислиме и на политичките структури и кај нас и кај нашите соседи без исклучок, на соработка, меѓусебно почитување и практикување на европските вредности. Ви благодарам. Доколку има прашања, повелете.